Може да го произведе секој ако сака да работи. Морковот е еден од производите кои се застапени по пазарите и доста се бара и купува. Раде Ангеловски вели дека во Штипска Лакавица условите се одлични за произведување на морков. Иако младите не сакаат да работат, вели тој произведува и производите ги пласира на пазарот. Долги години се занимава со производство на земјоделски култури и за него е исплатливо. Види, морково може секој да го произведе ако сака. Ма сега младите неќе да работат, тоа е друга ствар. Иначе морково се саде 90 дена, има керенца, а има и друг поспор, таа е 120 дена. Значи, саде се, еднашка се прска за треба и толку. Значи, може секој да го произведе ако сака. Ама неќе да кажам тоа. Иначе цената е прилично добра, новиот морков е 80, а стариот е 60. Значи, тражи се денеска, имам, ево, нема ништо од морков, се се потроши, што значи дека баран продукт. Околу 6 декари морков произведува на 12 километар. Вели купува скапо семе, но добива квалитетен морков. Задоволен е и од цената по која се продава морковот на пазарот и од побарувачката. Се троши, вели, како алва. 5 тона декар дава. Значи, ако сакат да работат луѓето и да сакат да се осклонат на производство, може да искарат некоја паричка. Морково го садиме на 12 километар на околу 6 декара на морков имаме и семето е прилично скапо за овај морков, има семе од 2000, а има и од 1000 евра. Ја го земам од 1000 евра семе. Значи, дава квалитет. Витамини сите ги содржува морково, барем секој, сите витамини ги има морково. Морковот е коренест зеленчук со светло-портокалова боја кој расте два пати годишно. Коренот од ова растение може да се јаде суров, варен или во сокови. Морковот е популарен зеленчук што се користи во многу јадења. Најпознатиот бенефит од морковите е високата содржина на витаминот А, кој е сојузник за видот. Покрај тоа, морковите се извор на растителни влакна и бета-каротин, субстанција која на морковот му ја дава неговата специфична боја. Во морковите исто така има и железо, витамин С и калиум. Поради сите овие субстанции, морковите можат да го подобрат варењето и имунитетот. Покрај тоа, тие се одлични за циркулација и воопшто за здравјето на срцето. Морковот има доволно хранливи материи кои можат да помогнат во заштита на забите од бактерии и можат да помогнат во регулирање на проблемите со непцата или забите.